Подрачната канцеларија на Народниот правобранител во Штип е отворена за потребите на граѓаните. Доколку може да се реши проблемот, се решава експресно, доколку треба понатаму да се интервенира, канцеларијата на Народниот правобранител ги дава инструкциите за решавање на проблемот на граѓаните. Подрачната канцеларија на Народниот правобранител во Штип, како една од шесте регионални канцеларии во склопот на институцијата Народен правобранител, е секогаш отворена за граѓаните. Секој може да дојде, да побара решавање на својот проблем, доколку е во нашата надлежност за постапување, постапуваме, доколку не е, им даваме совети, ги праќаме во надлежните институции каде што може да ги остварат своите права. Годишниот извештај на Народниот правобранител ги опфаќа резултатите од тоа какви проблеми граѓаните бараат да им се решат. Во регионалната канцеларија во Штип интензитетот на претставките е насочен од различни области. Веќе трета година поред најголем број беа претставките од областа на правосудството, каде што спаѓа претставки за незадоволство од донесени судски обвинителски одлуки и истовремено и постапување на лицата со јавни овластувања, извршители, нотари, адвокати. На второ место, така викаме ние, по бројот на поднесени претставки, беа претставките од незаконско задолжување со радиодифузна такса и тука би се осврнала на оваа година, што ме чуди, дека еве веќе поминаа три месеци од 2017 година, како да опадна бројот на поднесување на претставки од оваа област. Мислам дека овој проблем сѐ уште не е надминат и дека има голем број на граѓани кои се соочуваат со овој проблем, или се двојно задолжени, или се незаконски задолжени, или имаат во фамилијата некој член на семејство кој што согласно законот би требало да биде ослободено целото семејство. Така да еве прилика да ги повикам тие граѓани да дојдат лично во канцеларијата на Народниот правобранител, да поднесат по пошта, да поднесат по имејл адреса, да се јават на телефон, да побараат совет што треба да приложат кон претставката, бидејќи секоја претставка треба да се одржи и докази. Посебен акцент канцеларијата на Народниот правобранител дава за претставките од казнено-поправните домови.